Драги гледачи, добро вечер. Ова е новото издание на емисијата за македонските работи. Но како што е приликата и како што личи, ние како историчари, јас и мојата гостинка, вечерва ќе ја посветиме на темата за македонската жена или борбените македонки. Моја гостинка во оваа прилика е доктор Мирјана Нинчовска, кустос, советник во најстариот музеј на Македонија и долго време со стаж при проучување на македонската историја. Мирјана, добро вечер. Добро вечер. Благодарам за можноста да се присуствува на овој свечен ден, да ја одбележиме женската борбеност, женското достоинство, женската сила, женскиот моќ во секоја смисла, не само се него и моќта во секоја смисла. Ја користам приликата да го честитам Денот на жената 8 март на сите жени и во Македонија и надвор од Македонија, доколку некој гледа. Сигурно. И сакам на сите жени да им посакам пред се добро здравје и секогаш да ги следи само убаво чувство. Без разлика од што ќе произлезе чувството, дали од правото, дали од постигнатата цел, дали од некои најситни дребни секојдневни работи, но да ги следи убавото чувство. Убава порака, но и мојата намера вечерва да ја поминам со тебе, разговарајќи за македонките, не е случајна. Пред неколку години ти и твои соработници ја работавте токму оваа тема, жените низ историјата, особено македонките. И при таа работа ти забележуваш дека понекогаш анонимноста на жената заради општествените услови, заради определени културни, патриархални, конзервативни, религиозни причини, не можеме така отворено да ја детектираме кога се таа востанува, се бунтува, бара определени права, се застапува за определени идеи, но во секој случај јас во овој вовед само ќе кажам дека ние сме детектирале жени и во богомилството. Тоа го зборуваат изворите. Изворите ја истакнуваат и првата жена ајдутка, кога ги читаме турските извори за историјата на македонскиот народ, и тама ја среќаваме првата жена од 1636 година, првата жена ајдутка. Сепак, значи, и при овие лапидарни податоци ние сепак детектираме определени жени кои што стануваат во своето време за некои подобри права или пак други идеи. Кога работеше, знам дека акцентот го стави и на жената и од 18 век, бидејќи е полесно тогаш да се следат изворите. Ајде да ги стакнеме жените од тој почетен период на 19 век. Да, секако 19 век, но пред тоа, да. Пред да почнеме со 19 век, сакам да кажам уште еден-два примери на жени кои што во сите тие констелации на патриархално живење и она стега во времето на османлиското владење во секоја смисла на општеството и од социјален аспект, но и од аспектот на надмоќта на владетелот да може да ги да бара, не да може, него да бара, да ги пречекори дури и тие права кои што верата ги носи, кои што во тој период верата е силна, како една определба, како една припадност на заедницата, и отпорот на тоа инсистирање на исламизирање на некои од жените, исламизирање во смисла пред се да се придобијат како жена, мажот да ја придобие жената како жена. Сакам да го спомнеме името на Злата Мегленска, која што ги издржала притисоците
и маките, и физички маки издржала, кои што толку биле видливи за околината и нејзиното семејство се довело во ситуација да ја моли да попушти само заради нејзиното физичко спасување, но таа не подлегнала, нели, на тоа барање да биде исламизирана и нели потоа била прогласена веќе и за светица. Или пак ширум познатата, да речем, таа ентологиска Калеш Ангја, нели, која што била после и еден мотив за еднотворештво народно и опевана до денеска. Понатака, кога веќе отпорот станува со оружје, првата ајдутка која што спомнавме, ја регистрирал во своите белешки нашиот собирач Димитар Миладинов после нејзините активности, е Сирма Стрезовска од селото Тресонче, позната како Сирма Војвода. Да, ние, извини што те прекинувам, но ние веќе ја имаме на мониторот. Ликот на Сирма Војвода. Го имаме ликот. Да. Ние разговаравме дека има повеќе честопати цртани фотографии. Во тоа време, бидејќи фотографијата веќе е од средината на 19-тиот век. Ке те навратам на Сирма, ке те потсетам, меѓутоа го дискутиравме и ликот на Румена кој што ќе ја спомнеме. Некако им прилично стилизирана, но сепак се доловува ликот на една македонка која е во немирење. Повели да продолжиме сега за Сирма. Во друга енергија, да. Сирма и Румена остана како синоними, нели, на женско ајдутување. Сирма во тој дел, во западниот дел на Македонија, која што забележано е дека била и многу вешта, нели, тоест една и својна двете, запишано како 70 мина од тие што биле обучени со оружје, нели, со вештините ги надминала, за да се докаже да може да влезе во четата, да може да ја примат во ајдутската чета и после станува и предводник на четата. Па едно 22-3 години таа поминува активно во нејзиното ајдутување, потоа се прибира со својот сопруг во градот Битол, во Прилеп, и таму живее, доживува поприлична старост. Длабока старост, да. Да, и веќе во поодминати години се случува нејзината средба со Миладинов, за среќа, за да биде забележана една приказна. Румена Војвода е нешто малку поразлично, и таа делува пред се во Соговскиот крај, во североисточниот дел на Македонија. Се забележува од страната на Ефрем Каранов, најмногу има, нели, забележано нашиот фолклорист, македонски фолклорист, собирач. А за Румена Војвода и нејзина најголема инспирација бил дедо Илјо Малешевски и неговата сестра Марија. Иако низ изворите самиот дедо Илјо, можеби, нели, поради суетата, можеби поради конзервативното воспитување, имал вака еден гард кон неа лично, но таа ја покажува својата храброст, физичка храброст, ментална храброст, нели, да се опстои во таа машка средина во четата, и остануваат од тој период пред да се појави организираното македонско револуционерно движење, нели, како два светли лика женски. Да, и во одбраната. Обично ние сме сурови историчарите, па ги вбројуваме во бунтовнички, додека не се појави идеологијата, односно организираното револуционерно движење. И кога се подготвувавме за оваа емисија, рековме кога ќе дојдеме токму во овој момент, најпрвин да ги спомнеме мајките на определени револуционери. И кога разговаравме, ти ми спомна, може да ја спомнеме мајката на Христо Узунов, мајката Марија на Никола Петров Русински, на Гоце Делчев, Султана. Султана активна, да, не сам. Тие
Тие се само вака еден, да речам, осветлен дел, осветлен дел од имињата на сите мајки кои што ги родиле овие револуционери, овие храбри луѓе, овие просветлени луѓе кои што тргнале да си го посветат целиот живот на таа ослободителна борба од османлиската власт во тоа време, и со нивното исчекорување во тие редови фактички тие ги повлекле скоро и целото семејство, ама пред се мајките. Анастасија Узунова, мислам дека нема човек што не слушанал, нели, за таа трагедија и за посмртното писмо на Христо Узунов, но таа исто така е и член на револуционерната организација, посветена е во тие женски кружоци во Охридскиот револуционерен реон и активна е. Многу од мајките, за жал, ја доживуваат таа трагедија, нели, да го изгубат синот. И тоа се случува не само во овој револуционерен бран од крајот на 19-тиот и почетокот на 19-тиот век, туку тоа влече една хронолошка линија па се до ослободувањето на Македонија. Значи има такви мајки кои што може да се извлечат, нели, како пример на храбра мајка. Спомна мајката на Пушкаров беше? Мене многу ми е интересен, и мајката на Пушкаров, и Пушкаров исто така е повлекува, нели, целата, го повлекува целото, скоро целото свое семејство и многу од нив, но во подоснежниот период, во меѓувојниот период, има еден многу силен момент кога загинал војводата Димитар Паликрушев. Така. И тоа е, значи, во периодот меѓу двете светски војни, кога овде е српската власт на територијата на Македонија, и во близина на Виница, на неговото родно место, кога бил убиен, било побарано од неговата мајка да го идентификува, значи, веќе трупот, нели, на војводата. Во тој момент на силна тага, на шок, на болка, да се собере сила и да се одрече дека тоа е твојот син, се во интерес на заштитата на конспирацијата на револуционерното дело и во интерес на преостанатите членови на семејството дома, деца, нели, и се друго, затоа што тоа би предизвикало после, нели, други, под некој домино ефекти на двете страни, на семејната страна и на страна на организацијата. На вистина тоа се некои моменти на надприродна сила да се совладаш во таков момент. Во тој период многу се интересни и двете жени кои што ги губат своите синови загинати во Шпанската граѓанска војна. Тука би ја спомнала Павлина Хаџипанзова, нели, мајка или нека, мислам дека и помајка му е на Ганчо Хаџипанзов, но и Руменка кој што ја обожаваме, помајка му е биолошки, таа е баш е мајка. Вистинска мајка била, баш е мајка, се поставува, најмајчински се поставува во таа ситуација и пишува писмо, нели, со обраќање во кое што се изразува болката, револтот, но и пораката за храброст кон неговите другари, поттик за да се продолжи борбата, нели, да се истрае до крај, да се истера целта на светло, нели, со што би се оправдала, условно речено, тоа нема оправдание, нели, но и таа страшна загуба. И тука, ако ми дозволите, сакам да прочитам еден дел од писмото на уште една таква мајка која што исто го загубила синот во... Исто шпански борец. Да, шпански борец. Учесник печалбар во Македонскиот народен сојуз во Америка.
да. Значи станува збор за Бојана Марковска, која што мајка на Ламбро Марковски. На Ламбро Марковски и исто како и Павлина, и таа пишува, нели, едно писмо низ кое што многу е на силно, некој начин ги источува своите чувства. И меѓу другото во писмото стои вака, вика: нека сите оние кои достануваат после Ламбро не го заборават неговиот завет. Нека го памети Белчита, гробницата на која многу пролетерски синови што си го дадоа својот живот за слободата не само на шпанскиот народ, туку и на целото потиснато човештво. Јас самата родена, подвлечено во поробена Македонија, која за празнувањето на нејзината слобода дала многу скапи жртви, јас знам колку таа тешко се добива и тоа колку е убаво да заспиеш под нејзината сенка. Нека стиснатата антифашистичка тупаница ги удри камбаните на слободата, да би се пробудиле и сите нејзини борци. А моите солзи, солзите на неутешната мајка, нека го напојат изворот на триумфот на неговите идеи. Многу убаво, многу свесно. Многу, да. Есенцијата од она што значи, нели, да се издржи во еден толку страшен момент од позиција на мајчинство и да се собере таа сила, да се извлече со една чиста мисла, со една јасна порака, со голема храброст. Мислам, заслужува секоја почит. И мислам дека представува неверојатна инспирација. Да. И за сегашната генерација на жени, но и за жените во иднината. Но дури сме кај темата мајки, мене исто ми беше многу интересна една приказна, можеби малце хронолошки шетаме низ времето, но ете да се држиме тука до темата, околу мајчинството. Во Битола, пред Илинденското востание, значи започнува да действува во поддршка на револуционерните борци, на револуционерната организација, една битолчанка која што сите ја забележуваат од својата средина како високо интелигентна, една интелектуалка која што ја поддржува и самата средина да добие стипендирање за да се образува. И се омажува, станува збор за Захарија Василева, која што се омажува за еден полски емигрант. Тој се занимава со природни науки и бил многу почитуван во својата средина и исто така дава поддршка и тој во секоја смисла во која што можел, нели, на македонското револуционерно ослободително движење. По страшните последици од Илинденското востание, меѓу другото, остануваат и многу деца сираци низ селата и градовите во битолскиот вилајет. Ударот на власта е сериозен. Да. Во тие моменти, значи, таа иако има своји две деца, родени, родени, веднаш се пробудува нејзиното мајчинство во најширока смисла на зборот и почнува да се грижи и се сконцентрирува на идејата како да се заштитат децата. Пред се да се приберат, с тоа што биле селата опустошени. Многу деца сираци останати. Од сиромаштија, од разрушени куќи и така натака. И се зафатила со поддршка од битолскиот владика да даваат максимална поддршка да се спасат децата. И така неколку од војводите реонски низ битолскиот вилајет почнале тука да им носат кој 8 деца, кој 10 деца, нели, за да може да ги збринат овие деца. И Захарија се зафатила со организирање на едно женско друштво, кое што ќе прибира доброволен, нели, прилог во секоја смисла. Прво направиле една трпезарија во црквата Света Богородица со амин од битолскиот владика и со знаење, бидејќи мажот и, нели,
тука во средината почитуван, издействувале да тоа биде од страна на властите османлиски без проблем, односно одобрено, да биде трпезарија за сираци, нели? Така. И таа дејност се проширувала се повеќе и повеќе, дури нивните контакти, бидејќи Захарија и се школувала во Софија и битолчанки од емиграцијата во Софија се поврзале и почнале да бараат помош и од другата страна. Значи, во тоа, организирано женско друштво Утеха, и растела таа бројка на деца, значи идејата се развивала до тоа да се собираат прилози, да се направи зграда, да се направи едно комплетно сиропиталиште за децата сираци. Да. И иако нејзиното дете било болно, таа е со уште 2-3 жени кои што и биле со работнички одела по Охридско, по Преспанско, по Демирхисарско, Крушевско, значи собирале помош во секаква смисла. Најдувале на голема поддршка и од македонските чорбаџи, нели? Богатите луѓе, да. И тоа траело неколку години, нели, разраснувало тоа сиропиталиште, успеале да обезбедат, нели, и кревети, и се баш да биде сиропиталиште сместување, со идеја да се изгради, добиле и одобрување за посебна зграда и така, но насетиле, нели, грчките тука шпиони, да речам, кои што не им годело, нели, нивната активност, бидејќи биле поврзани со револуционерната организација, ги наклеветиле кај турските власти и 2010 година они веќе со мажот биле интернирани во Солун. Ја продолжиле својата активност на поддршка на македонските борци во Балканските војни, во Првата светска војна и во Солун, отварајќи амбуланта, но грижата за децата, значи поентата ми е како мајка Захарија Шумљанска, останала до крајот на нејзиниот живот. Ги носи животната врвица, ги затвараат, после војната, веднаш после Првата светска војна, умира мажот и таа не можела... Лични семејни трагедии доживува. Да, не можела веќе, нели, заради ги знаеме условите да се врати во Битола, морала да замине во Софија и таквата дејност ја префрлила и таму. Меѓу децата кои што биле збринати веднаш после востанието се и 3 деца на Питу Гули. Едното девојче и 2 сина. После биле префрлени, поддржани за школување, за жал девојчето. Починало и така натака, и таа нејзина грижа траела до крајот на нејзиниот живот и затоа го добила епитетот мајка Шумљанска. Значи сите ја знаеле како мајка Шумљанска, кој ќе се каже, се знаело за кого станува збор. Значи, покрај сите други, нели, активности на жените, непосредно активни со оружје, покрај војводките што ги кажавме, нели, после во самите чети влегуваат. Имаме чети и тоа сакав сега да го спомнам. Ние дури имаме и фотографии на тие млади жени. Меѓутоа, кога се договаравме, рековме ќе ги спомниме и тие млади жени кои биле сестри, кои биле вереници на определени војводи, блиски љубови на сите тие. Меѓутоа, интересен е ставот на еден војвода, тоа е од Битолскиот револуционерен округ Никола Петров Русински, кој вели: жената има потреба од осознавање на нејзините права. Дајте и ги. Таа е прекрасна агитаторка и организаторка на револуцијата. Жената е невидлив дел од човечкиот бит, таа е мајка, таа е воспитувачка, таа е домакинка, таа е одговорно лице и пред мажот во денешното капиталистичко општество, во кое екзистираат 2 закона. Едниот на правата на мажот и другиот за обесправеноста на жената. И сега е редот, мислам, после овој цитат да ги спомнеме Рушка Делчева, Ана Малешевска, Константина Бојаджиева, од име на тие млади
жени кои што Да. се револуционерно определени. Еве најпрвин, бидејќи станува збор за цитат од Никола Петров Русински, да ја спомнеме Константина Бојаджиева, Настева Бојаджиева од Охрид. Мислам, дури имаме фотографија, се потрудивме да ја најдеме. Ова ни е Мара Бунева, меѓутоа во почетокот е некаде Константина, меѓу првите жени кои што Константина во подоцнежна возраст. Да, кога ќе ја истроши животот. Животот е многу немилосрден кон незе. Да. Таа исто така како и Никола Петров Русински, влегува во тоа социјалистичко движење и рано, таа е раната генерација на она што се нарекува веќе авангардно течение на 20-тиот век. Да, социјалистичката идеја се прима како авангардна идеологија. Тие се во првата генерација, нели? Може така да се каже и навистина заслужува да се одбележи нејзината дејност во тие рани години и како организаторка на женските друштва, кругови во Охрид, потоа надвор од Охрид, ги врзува околу себе веќе интелектуално повисоко издигнатите жени од градската средина, меѓу тие исто интелектуалки и Јустинијана Каневчева, Јанка, позната на сите како љубовта на Гоце Делчев, но таа сериозно била активна како учителка и член на револуционерната организација во Скопје, била учителка и тука дури и работела во обуките за ракување со оружје, меѓу другото. Јанка Каневчева. Да, мислам дека и Јанка ја имаме како фотографија, се потрудивме. Да. И таа Јанка во една убава облека градска. Да, па тие се жените од градската авангардно определени, од градската средина. Ала Франка се овие. Ала Франка, да, Ала Франка и така бројни се жените кои што влегуваат од градот, во револуционерното движење, иако за разлика од масовноста пак на селската жена е исто така интересна. Да, интересен феномен. Селската жена во тој период, крајот на 19-тиот и првите децении од 20-тиот, една-две децении од 20-тиот век, интуитивно влегува во тие води, во таа поддршка, значи го трга своето лично како приоритет, значи се предава целосно на она што се случува со нејзините машки роднини, дали е сопругот, дали е синот, дали е брат или нешто така. И стануваат голема логистика, бидејќи револуционерните чети во селата биле, во селата се движеле, се хранеле, се обучувале, градот бил поинаква средина, тешка за да може да влезе четата, властите, контролата и така натака. Предаденоста на жените од селата била комплетна. Значи, како силна логистика, но веќе и како една интелектуална сила се појавува во тие средини, значи се освестуваат тие, слушајќи ги агитациите, слушајќи ги беседите на војводите, на четниците, и од нив се одвојуваат, некои дури и самите војводи викаат од ова ќе биде добра агитаторка, меѓу другото. Интересна е заложбата за изработката на знамињата во предилиндонското време, пред востаничкото време. Во станичките, да. Значи, уметноста на женската рака, на македонската жена, доаѓа до израз меракот, посветеноста во изработката на знамињата. Тие се везеле со
дури и со радост. Нели се одбирале најскапите материјали, најубавите. Свила или коприна што велеле во тоа Да, време. се порачувале од големите градови и така натака. Дури во забелешката на еден од македонските револуционери за везењето на знамето во Струшко, таму е многу активна Славка Чакарова, нели? Забележува дека има таму една представа, нели, на жена која што, девојката која што ги кине прангите, нели? И вели, вплетено е од собствените коси во косата на девојката. Јас еве сум музејски работник, тоа не сум го потврдила, но има повеќе знамиња што се изработуваат за една чета реонско, да речеме окружно и така натака, можеби уште не сме дошле до тој предмет ако е сочува, нели, но во секој случај интересно е тоа забележување да се види колку е ентузијазмот голем, колку е вербата голема. И така, тие се некои активности, курирската служба. Курирската служба, еве, Рушка Делчева е една од тие што покрај сите други нејзини активности. Сестрата на Гоце, значи, врши и сериозни курирски активности. Курирската служба и на селската жена, но и на градската жена. Значи, да се смисли начин, да се пренесе од писмото кое што лесно може да се сокрие, до оружје да се пренесе, се користеле секакви можности. Јас се сеќавам за Анастасија Узунова, мајката на Христо Узунов, во тие документи што ги имаме работено, потребното оружје за прогласување на првата Охридска револуционерна чета во селото Велгошти 901 година, таа под својата облека го пренесува во Пајтонот, каде што е со други жени, оружјето потребно за првата револуционерна чета во Охридскиот крај. Така што ова не е ендемичен пример, ги има многу. Начините на кои пренесуваме, значи досетливоста е интересна. Во Велес има еден случај кај што се користени некои обичаи за празници, па вика во тепсиите со баклавите криеле, нели, муниција, за да ги пренесат од едната страна на Вардар на другата страна на Вардар во градот, или пак во Битолската црква Света Недела, таму било складиште на оружје. Ги користеле погребите, дури и правили импровизирани погреби, за да можат, нели, да го внесат или да го изнесат оружјето. Значи, досетливоста била навистина голема. И тоа за секој е почит. Во сите спомени може да најдеме редици на имиња на жени кои што, нели, вршеле таа дејност. Ние имаме фотографија и на Ана Малешевска. Таа е исто интересна личност. Момците ќе ни ја долова таа фотографија на Ана. Не случајно ја спомнуваме Ана, бидејќи таа како семејство се предани сите во револуционерната организација. Еве ја љубовта на Крсте Асенов или соработникот на Јане Сандански. Ајде на кратко само за Ана, бидејќи сакам овде нешто да прочитам за една друга жена. Ана Малешевска, како што спомнавме, нели, во тие семејства, растена во семејството на Никола Малешевски, кој што е пунктов началник, го држи пунктот во Дупница за преминување преку бугарско-османската граница. И низ нивната куќа таа, значи, сретнала се што врвело по тие врвици и на материјали, и на луѓе, и на чети. И Ана Малешевска е интелектуалка, образована, значи била учителка, делува во Кукушко. Таа е везилка и на знамето на Кукушката чета. Дури не само што е везилка, Ана Малешевска е и знаменосец на знамето и забележана е и од странскиот печат. Токму тоа сакам да го прочитам.
ако го имаш во твојве, можам и нека јас да го биде, прочитам, но мислам дека треба ова да го кажеме, бидејќи таков единот да им одадеме огромен почит и достоинство на овие жени. Станува збор за дописка од 26 август 1903 година и тоа станува збор за словенечките, поточно љубљанските весници Словенец и Словенски народ, кои пишуваат за бестрашната 18-годишна учителка од Кукуш Ана Малешевска. Еве го коментарот во весникот Словенски народ. Близо Кукуш, овие денови водела голема борба се водела најверојатно, овдека е испуштено, во овие денови се водела голема борба меѓу востаниците и турската војска. Турците биле принудени да бегаат. Меѓу востаниците што се борело, имало и многу жени. Особено херојски се борела учителката која носела знаме. Знамето сама го направила и го бранела херојски и убила тројца турски војници. Сега, кон сево ова, јас би го прочитала и извештајот на Загребачкиот весник Обзор, каде што се пишува пак за востаничката Зоица Иванова. Зоица е родом од Радовиш, ја оставила учителската работа и заминала меѓу востаниците и едновремено се запишала во 3 чети. Кога едната чета по крвавото судирање со турците се подготвувала за починок, Зоица заминала со другарката која пак имала судирање со турците. Полни 3 месеци оваа хероина се борела под раководство на војводите Мазнејков, Жеков и Стамен. Била облечена во машка востаничка униформа. Учествувала во 18 борби, од кои 7 траеле по цел ден и ноќ. Оваа неустрашлива хероина учествувала и во востаничкиот суд во селото Лешко, Џумајско. Широк е спектарот на дејствија на македонската жена. Да. Во револуционерниот период. Сега би можеле да преминеме на она што ти го спомна, восприемање на социјалистичката идеологија или авангардното нешто што доаѓало од Запад и во Македонија. Ние имаме Роса Варналиева Плавева, која што уште пред прогласувањето на младотурската револуција е активна. Па, добро е да се навратиме тука некаде кај што Константина нели, и Русински влегуваат во тоа течение. Роса Плавева, како Велешанка, нели, при своето школување во Софија исто така дошла во допир со доста од тие информации, да речеме, и во социјалистичките редови била привлечена од велешанецот, познатиот социјалист Васил Главинов. И до крајот на својот живот Роса Плавева е целосно посветена на општествената работа. Сам заслужува на вистина да се одбележи, да се осветли и денеска нејзиниот лик, макар што е, да речам, доста нели обработуван и презентиран и така. Таа во почетните години од 20-тиот век се здружува со една жена од турската заедница, Намие Байрам. Таа е исто така Намие учителка и сопруга е на еден учител, која што ги прифатила социјалистичките идеи, значи го проширила својот светоглед и влегла во борбата за тие права. Тие двете заедно гледаат една можност во времето на младотурското движење дека сега е моментот да се стекнат жените со уште некои нели права и да се покаже нешто што едноставно тие стега во општествените, социјалните, културолошките нели начела во кои што живееле и организираат
една група од турски жени, околу од некаде се спомнуваат 20 на некаде до 50 и не е нели бројката важна, значи се неколку десетици турски жени. Роса Плавева во нејзината куќа ги собира и ги организира и се спрема да демонстрираат, јавно да демонстрираат против Зарот и Фереџето. Односно, условно речено, за одбулување на муслиманската жена. И Роса Плавева тука ќе пострада. Таа била нели репресирана, била дури затворена и така, но нејзината поддршка и од нејзиниот маж Илија Плавев, нели, тие продолжуваат понатака, еве рековме до крајот на животот, а со турчинката со која што се здружиле со господјата Бајрам, значи остануваат исто пријателки во една врвица која трае и дури и после Втората светска војна еве доаѓа нели тој закон за симнување на Зарот и Фереџето 51 година, но за жал од средината е дочекан малце со поинакво поимање на тие конзервативни спреги се доста присутни. За жал во современо време 21 век се уште таа една конзервативност. Така. И е присутна. Да, се извинувам. Тие двете жени како тандем жени, значи се многу интересни и мене нешто што ми остави впечаток и во оваа генерација сегашна која што бара некои модерни начини на представување на минатото, на истражување нели на минатото. Има една уметница Христина Ивановска која што многу се занимава со тоа и дури имаше неколку модерни, да речам, побарувања, презентации на и истражувања нејзини. Колку жените нели во историјата се представени, колку сега и минатото и колку нели документациите во проценти, во не знам што, но идејата за да се даде име на еден мост кој што го премостува Вардар. Вика, мојата идеја е во едната насока да биде нели името од кај што се преминува од десната на левата страна нами и обратната лента нели да биде Роса Плавева и така тоа е, мислам, ме радува за тоа што во новите нели текови денешни каде што се помалку е тој интерес кон минатото. Апсолутно, да. Многу убави примери се овие, не случајно ги спомнуваме. И тие двете ги нарекуваат македонската Роза Луксембург и Клара Цеткин. А Роса Плавева имала прилика да се запозна и да биде нели во контакт со Роза Луксембург, со две значајни личности од 20 век, Роза Луксембург и со Кемал Ататурк. Исто така. И што се однесува до Роза Луксембург, таа со својот сопруг во 1917 година собираат потписи за да се испрати петиција да се ослободи Роза Луксембург од затвор. Се мислете која силна активност во тоа време. Ретко мислам дека и во денешно време тоа го детектираме. А и самиот Ататурк во своите спомени кажува дека во домот на Роса Плавева поминал некои нели 2 седмици и така. Значи, доволно е јасно за каков профил на личност станува збор. Кога се договаравме, дури и подготвивме фотографии, сега ќе ги пуштиме на Сребра и на Донка со нејзиниот сопруг. Овие се жени кои што се активни во револуционерниот период, но се активни и во јас велам војните, бидејќи почнуваат од 1912 така до 19, односно балканските и првата, ова е Донка сега што ја гледаме, со нејзиниот сопруг, а после тоа и Евеа Сребра, кој што исто така учествува во војните. Така. Тоа е една фамилиарна приказна, бидејќи тие уште пред Илинденскиот период се вклучуваат во борбата со оружје. Во четите влегуваат, значи Сребра со својот сопруг,
кој што е брат на Донка Ушлинова, нели, апостол Ушлинов, и затоа е Сребра апостол Ушлинова, и влегуваат во четата на Штипјанецот Славеко Арсов, кој што е ресенски војвода. Во време на востанието тие учествуваат во сите активности, во сите борби на четата на Славеко, на војводата Славеко Арсов. Преспански војвода, да. Преспанскиот, ресенскиот преспански војвода. По востанието влегуваат сите тројца во четата на Ѓорги Сугарев. Се до неговото убиство исто така. Војвода, да, се борат во четата на битолскиот војвода Ѓорги Сугарев. Малку имале различна нарав. Сребра е опишана како попитома, нели, така, пристојна, воздржана може да се каже, нели, за разлика од енергичната и бунтовната Донка, но во вештините со оружјето и во четата, значи, забележана е нивната активност како навистина заслужена, нели, да им се даде можност да се борат. Па дури во Балканските војни исто така е евидентирано и во првата и во втората Балканска војна. Она мисла водилка, нели, за ослободување на родната земја и надежта со која што сите влегле македонците во македонското ополчение, нели, со надежта дека ќе се ослободи. Доброволните одреди, дури и во Балканските војни, со истата надеж и во Првата светска војна Донка се пријавила доброволно да учествува во... Ополченски одреди имаме и во руските војски, кога мислат бугариве дека ете доаѓа нивното ослободување. Сакам да го потенцирам феноменот на една балканска солидарност, кога се размислува за определени слободни моменти на балканскиот простор. Да, тоа во пораниот период балканската солидарност е позната, нели? Да, ама сега во овој период нема солидарност, кога се Донка и Сребра. Мисла воделка им е на нив ослободувањето на Македонија. Значи, и тие кога се нашле после востанието и после погибијата на војводата Ѓорги Сугарев и во Бугарија, се пријавиле во македонското ополчение. И во двете балкански војни, и во Првата светска војна Донка исто се пријавува како доброволец во сите војни. Значи, таа е со забележена храброст и ги добива сите 4 степени на чуениот орден за храброст, така се вика орденот за храброст. Во Балканските војни добива 3 и 4 степен, а веќе во Првата светска војна ги добива и 2 и 1 степен од орденот, дури се стекнала и со официрски чин. Значи, забележана е од генералите нејзината способност, борбена способност и храброст. Тоа е еден интересен тандем, едно интересно семејство. Нашата задача како проучувачи на историското милје, посебно на женската историја, треба ова да го спомнеме. Сега сакам да ги покажеме, имаме едни слики. Јас ги номерирав за полесно да ги прикажуваме. Еве Мара Бунева и останатите ќе ги прикажеме во текот. Може слободно режија да ги пушти како слайд. Нека течат. А ние нека течат, а ние ќе ги објасниме зошто овие жени и многу се убави. Јас ги гледам и уште кога ги подготвувавме дека ова е Овадија Мара, младата еврејка. Меѓутоа, пред да одиме на жените борци во Втората светска војна, имаме и една револуционерка, која што е атентаторка, Мара Бунева. Така. Мара Бунева е еден лик кој што ја обележува македонската ослободителна борба во првата половина од 20 век. Мене ми е многу жал што во последните времиња, деценија 2 или 3, се злоупотребуваат некои такви историски наративи за дневно-политички потреби, но тука станува збор за нешто сосема
Друго, станува збор за една жена која што од својот брат е посветена во револуционерното движење Борис Бунев, кој што е член на револуционерно-ослободителната организација и таа има еден фокус, значи ослободувањето на Македонија. Станува збор за периодот меѓу двете светски војни. Меѓу двете светски војни. Веќе Македонија е поделена и имаме различни власти. Кога Мара Бунева влегува да действува, значи активно во револуционерната организација, овој дел на Македонија кој што денеска е нели нашата држава е под српска власт. И тука се случуваат некои пројави на младинци македонци, нели, кои што активно сакаат да влезат во тоа, но сепак тајно, нели, мора да биде и легално, тоа е нормално недозволено од системот што владее, кои што биле фатени и биле судени. Значи, непосреден повод за нејзиното храбро постапување е тој судски процес на тие младинци и таја доаѓа во Скопје, значи таа тетовчанка се сместува кај Хаџи Ристич, куќата на Хаџи Ристич, која што ден денеска е на Скопскиот плоштад. Самиот плоштад во градот Скопје, тие се нејзини роднини и со својата женска и троштина, нели, жените секојаш се подосетливи, наменски отвара шапкарски дуќан, за да навлезе во круговите на жените кои што имаат мажи чиновници, нели, што се од власта, вклучувајќи ја и сопругата на убиениот од нејзината рака, нели, еден од тие референти. Да, еден од високите чиновници кој што таа го смета непосредно за виновен за судскиот процес на нејзините другари, пријатели, соборци. И вика, со парите што ги собирала од шапките што им ги продавала на господите на српските владетели, ја полнела револуционерната каса, тоа е, мислам, многу интересно. Го одбрала денот, значи, кога го осознала добро движењето на Велимир Прелич, се вика, убиениот од нејзината рака, нели, српски чиновник, висок чиновник, и покрај Вардар го убива него и се самоубива и себе. Мислам, тоа останува вака една приказна која што еве се надоврзува на таа женска храброст, преданост, значи да решиш да си го скинеш и својот живот, бидејќи ние сме од една друга култура. Не сме од културите некои на истокот, нели, кои што од мал те учат на саможртвување и така натака, значи висок бил идеалот да се постигне се што се може во интерес на нејзината визија била слободата на Македонија. Таа и била мислата водилка и во таа смисла ми е навистина, мене ми е криво што се манипулира со некои дневно политички работи околу тој настан и околу тоа лице, но станува збор за тетовчанка, за македонка, за сигурно, за нели, дури и самите тетовци си ја класифицираат онака како што треба. Да. И тука е дури наречена и македонската Шарлот Корде. Сите тие имаат по некое име додадено од познатите револуционерки или некои ликови женски од светската, од европската историја. Мислам дека се ближиме при крајот. И јас, бидејќи ни се минутите одброени, само ќе замолам да ни ги покажат по лик и по она што сме го подготвиле. Жените, значи, некаде од број 10 до број 18. Ние ги подредивме за да можеме да ги кажеме. Меѓутоа, еве почнувам со Магдалена Антова, која што е првата жена партизански херој, прва загинува, нели,
уште во раната 41 година, потоа ја имаме нашата омилена Елпида Караманди, битолчанка од Лавци, исто 42-та година жена која загинува. Оливера Вера Јоцич, јас и ти повторно ќе ја спомнеме, само да им ги спомнам имињата. Потоа доаѓа Ибе Паликуќа, албанка, која што влегува во Народно-слободителното движење. Сега, ова е Ибе, а пред незе беше фотографијата на Естреја Хаким Овадија Мара, една прекрасна млада личност. Понатаму доаѓа Мирка Гинова, јас и ги напишав имињата кои што ќе останат и живи по револуционерната борба, како Фана Кочова, Вера Ацева и Мара Нацева. Меѓутоа, на самиот крај, јас и ти сакаме, ете, во 2-3 минути да ја спомнеме Вера Јоцич. Вера Јоцич исто така е еден антологиски лик, нели? Од перото на Ацо Шопов, инспириран од, за жал, нејзиното завршување на нејзиниот живот. Тоа е една драматична, има тридневна... лице, ете, убави очи, како што пишува Ацо Шопов. Тоа е една тридневна драма, нели, што се случува во есента септември 44 година по битката кај Страцин, нели, и тоа останува за навек и во уметноста, и во поезијата, и навистина е, во таа смисла е антологиски лик, но околу жените што се борци во Втората светска војна, јас сакам да ја спомнеме и Жамила Колономос. Секако, да. Битолчанката, која што е од битолската еврејска заедница. Да. Нели, исто така пред војната влезена во комунистичкото движење. Со едно големо разбирање во низиното семејство. За жал, мајка и почината, имала 2 братчиња и 2 сестри, и кога насетиле од незините другари што ќе се случува, или веќе се насетувало со евреите, значи ја обезбедиле заслон и таа да не отишла во заслонот и да заминела во партизани, ќе го завршила својот живот најужасно во Треблинка, каде што за жал целото нејзино семејство завршило. Нејзиниот татко, 2 сестри и 2 браќа, мајка и пред тоа била почината. Жамила Колономос влегува во партизанското движење, во партизанските одреди, и дури во повоениот период, пак се навраќаме на тоа да се пробуди мајчинството, поддржана и од својот сопруг доктор Садикарио, во својата општествена дејност после ослободувањето, нели? Се посветува на таа проблематика, влегува во тие води кај што се решаваат социјалните прашања. Таа ги иницира и првите градинки. Овде завршуваме. Да, благодарам. Ти благодарам за разговорот, за можноста да ги спомнеме сите македонски храбри жени, кои што можевме да ги вброиме во оваа минутажа. Ги има уште многу. Јас и ти им благодариме, вечен спомен, вечна почит на борбените македонки. Драги гледачи, овдека нашата емисија завршува. Честит празник на македонската жена, нека биде храбра и упорна, а ние се гледаме во следната епизода, која што ќе биде во четврток. Добра ноќ!